Qytetarët e Kërqovës të vetë organizuar protestuan para komunës duke kërkuar dislokimin e mbeturinave nga deponia që gjendet në qytet, prapa ndërmarrjes publike komunalec. Protesta filloi me 1 minutë heshtje për viktimat e Koçanit. Пред да се обратам ќе ве замолам за едноминутен молк во чест на жртвите од Кочани. Më pas, organizatori protestës kërkoi zgjidhje për deponinë e cila, siç thotë, është bërë e padurueshme kundër mond dhe po i mbyt çdo ditë ato. Бевме убедувани од институциите дека оваа локација е само привремена и проблемот со одлагањето на отпадот ќе биде решен за краток период. Ние се уште не гледаме дека работата е поместена од нулта точка. Напротив, дори сме приметиле дека накупученото ѓубре само се зголемува и расте. Сведоци сме дека истата на неколку наврати се пали. Не знам дали намерно или случајно, но пред 8 месеци сведоци бевме на огромен пожар, од кој цел град беше под густ чад и смрдеа цели 3 дена. Qytetarët protestues druajnë për shëndetin e tyre, andaj kërkojnë nga kryetari të gjejë zgjidhje. Сите умират. Значи, умираме фактички. Ја моментално су клиент на хематологија и таму професори имаат кажано дека од Кичево најмалце имаат 700 пациенти што се од Кичево, од таа депонија. И од Осломе, значи градов е гроб. А овде гледам собрани 100 души немат. Да, искрено ние сме најзасегнати. На 30 метри од куќата ни е дивата депонија. Позасегнати колку да видиме, не знам. Овај проблем се провлекува од веќе 7-8 години, најмало 7-8 години, без никакво решение. Си не знам што да направат граѓаниве за да може тоа да се реши. Сепак институциите треба да си ја завршат работата. Fatmir Deari është kryetari i komunës dhe helmusi i popullit kërçovar, që i helmon krejt Kërçovën. Fatmir Deari, beturinat pi para shpije mi merr, mbas shpije mi huth. Решението не го гледаме во нас. Ние нашето еве го правиме ко граѓани, се собираме, вршиме притисок до надлежните институции, граѓани, советот, кои не најдоа иако беа повикани на овој граѓански протест, не најдоа 5 минути да излезат, да дојдат да се соочат со граѓаните. Pse do të protestojnë deri në arritjen e qëllimit të tyre. Protesta e radhës u paralajmërua të mbahet pas 2 javësh. I pyetur për këtë problematik, kryetari i komunës së Kërqovës Fatmir Deari tha televizionit të 21 se problemi me deponit tani më është një problem i qeverive të kaluara dhe të tashme dhe sipas tij, në këtë mënyrë do të mundohen të menaxhojnë mbeturinat deri në momentin që do të ndërtohet deponia rajonale në Novaci të Manastirit. Deari po ashtu shpreh se respekton zërin e qytetarit dhe mundohet të bëjë më të mirën për ta.